Менувањето на таблите со новото уставно име на државата ќе почне од граничните премини. Неофицијално на преминот Богородица веќе е пристигната таблата со новото име на државата, но не се знае кога точно ќе се постави. Оваа табла на која што пишува „Добре дојдовте во Република Македонија“ ќе биде овде уште многу кратко. На граничниот премин Богородица Евзони се очекува за неколку часови, најдоцна до утре, да стигне новата табла на која што ќе биде напишано новото официјално име на државата, Република Северна Македонија. Камионџиите кои што со часови чекаа во меѓуграничниот простор за влез во земјата, велат дека досега не виделе никакви активности кај таблата. За новините дознале од социјалните мрежи. Сега пред малку, пред 10 минути јас стигнав на граничен премин Богородица. Така да читав на Фејсбук и видов дека ќе се мењат. Замената на таблите ќе почне откако во Службен весник ќе излезе дека Грција го ратификувала протоколот за НАТО и договорот од Преспа.